Беше законот кривично од 1 до 10 години за злосторнички здружувања и луѓе што крадат пари од државата, направи од 1 до 3. Си ги задржаа милионите, милијардите, не можеш ни да ги тужиш ништо, бидејќи кога ќе застари делото, автоматски не можеш да го бркаш и на никаков начин, ни граѓански парници, ни да му ги земаш парите. Тие се станаа газди, а ние сме сиромаси. И кој го донесе законот пред година и пол, во собрание го промени. Е, таму имам и некои пратеници кои наводно биле против. Абе, вие ако сте стварно против, кој ќе знаете дека сакате да донесат тој закон, веќе одигнете цел народ на улица, ќе го извајте, бе, да не се донеси тој закон, бе, луѓе. А не, не гласавме, или воздржани, или одсутни, се кријат. За сите зборувам, 120 пратеници. Сите се тие криви, што дозволија, што не го алармираја народот, граѓаните пред 5 месеци, 10 месеци или и кога дознаа за тоа. Број два, што е многу битно, значи, во Македонија треба да се воведат казни. Значи, казни за овие домашни кои што си ги тепаат жените, мажите, ги малтретираат. Семејно насилство. Благодарам, семејно насилство. По автоматизам, не вака, ако жената после пријави, го тужи мажот, тогаш да го брка државата. Не.